Македонскиот афоризам и карикатура на промоција во Србија, во организација на Тетовското здружение за култура и уметност, хумористично-сатиричната турнеја ќе ги гради мостовите за културна соработка со оваа соседна земја, каде живеат и многу Македонци. Поради тоа е направен мост на братими, мост на соработка, кој што секоја година по одредени активности ги насочуваме во Република Србија, бидејќи да не бидат осамени нашите Македонци во Република Србија, да знаат дека и ние сме со нив. На турнејата ќе учествуваат познатиот делчевски афористичар Миле Ѓорѓиовски, карикатуристот Миро Ѓорѓиевски и младиот афористичар Маријан Ангеловски. Околу 5 години почнав во Остен списанието за сатира, кога излегуваше, повеќе Остен не излегува, веројатно не го пуштаат од дома. Ама, значи, јас така почнав со афоризмите и од тогаш сум редовен. Започнуваме од 10 ноември, ќе бидеме гости во Врање, Панчево, Јабука, Велико Орашје, односно избирани се оние места каде што има така еден добар процент на македонско население. Македонската сатира и карикатура за прв пат организирано излегуваат надвор од границите на земјава. Ова за македонскиот афоризам е навистина голема работа, прибидејќи за прв пат, јас сум веќе 40-тина години во сатирата, за прв пат се организира една ваква, да ја наречем, манифестација, каде што наши автори ќе бидат десетина дена присутни во Србија и каде ќе имаат можност да го представат своето творештво. На турнејата ќе биде промовирана и книгата 3М, специјално работена за оваа турнеја, како и двојазичното издание на Балканската трансверзала, каде се застапени и познатите српски афористичари. Турнејата ќе трае десетина дена.